Dobar dan učenici. Ja sam Slobodan Stanojkovski, odeljenski nastavnik vo Podračnoto osnovno učilište Христијан Тодоровски Карпош во Обштина Ранковце. На денешната е-училница ќе имаме час по македонски јазик за четврто одделение. Наставната содржина за ова е-училница е обработка на песна имиња. И истата се наоѓа на страна 156. Цели на часот. Ученикот да ја разбере содржината на песната, да знае да анализира песната, да знае да ги наоѓа римуваните зборови, ученикот да знае за собствени именки, да се потикне да истражува за неговото име. Пред да започнеме со денешната песна, ајде да погодите една гатанка. Тебе ти припаѓа, а други ти го користат. Што е тоа? Ајде да ја слушнете уште еднаш. Тебе ти припаѓа, а други ти го користат. Тоа е, повеќето од вас ќе го погодат, тоа е име. Да видиме, што значи твоето име? Сте се запрашале? Што значи твоето име? Сте ги прашале по возрастните? Родителите, баба или дедо? Доколку не, може да го сторите тоа. И малку да истражуват. А да видиме, ти се допаѓа ли? Дали ти се допаѓа твоето име? На сите ви се допаѓа? Бра. Значи, треба да си го сакаме името. А од кого си го добил името? Знаеме. Има, значи, два начини како може или како ги добиваме нашите име. Еден начин, кој најверојатно го знаете, е преку нашиот кум. Односно, кога сме се родиле, нашиот кум испраѓа неколку имиња од кои едно име избираат нашите родители. Или пак, нашите родители ни ставаат некое име кое им се допаѓа на нив или е од некои од постарите генерации, односно од прабаба или прадедо. Ајде да играме уште една мала игра. Кое е твоето име? Јас ќе пробам да го погодам твоето име. Како? Сега ќе видиме како. Ајде да почнеме први со девојчињата, бидејќи девојчињата секогаш имаат предност. Тогаш се викаш Сања. Или пак Тања. А може би и Маријана. Уште не погодив. Тога си Нина, Ана или пак Сара, а може би Клара. Ајде да видиме сега со машките имиња. Дарко. Браво, погодив, сигурно и некој што гледа се вика Дарко. Или пак Марко, а може би и Жарко. Да видиме. Може би Игорче, Борче или пак Тодорче. Погодив уште некои имиња. Се се тоа име. Со ова го добивме насловот на денешната песна Име. Сега вие внимателно ќе слушате, а јас ќе ја прочитам песна. Имиња. Ако си Драган, на сите биди им драг. Ако се викаш Благој, како мед биди благ.
Ако си цвета, треба да личиш на цвет. Ако се викаш Петко, петки реди со ред. Ако си тихо, тих биди како сон. Ако се викаш Звонко, разлевај смев како дзвон. Ако си искра, заискри како пламен. Ако се викаш Здравко, биди здрав како пламен. Ако си Вера, Снежана Ленче. Ако си Борче, Гордана Менче. Ако си Дете, мил майски цвет, биди ми живо, биди ми здраво, биди ми украс на овој свет. Песната ја напишал Григор Поповски. Да продолжиме понатаму. Но за да продолжиме понатаму, земете ги вашите учебници и отворете ги на страна 156. Да започнеме со анализа на песната. Доколку ви е потребно повеќе време, може да го стопирате видеото за да го набавите учебникот. Да видиме, да започнеме со анализа на песната. Сте правеле анализа на песна? Ајде да започнеме со првото барање. Од колку строфи е составена песната? Внимателно пребројте ги во учебникот. Песната има 5 строфи. Да видиме понатаму. Колку стиха има во песната? Што беше тоа стих? Стих е еден ред од строфа. Ајде да ги изброите. Колку стиха има оваа песна? Оваа песна има 26 стиха. Односно 4 строфи со по 4 стиха и една строфа со 10 стиха. Да видиме наредно барање кој ја напишал оваа песна. Рековме дека на секоја песна или текст писателот е напишан на крајот. И оваа песна ја напишал поетот Григор Поповски. Поет, бидејќи лицето кое пишува во стихови, се вика поет. Да видиме зашто се зборува во песна. Во оваа песна се зборува за прекрасните детски имиња кои се украс на овој свет. Ајде сега да ги најдеме, да ја најдеме римата. Да започнеме. Може да го стопирате видеото и самите да ги потртате римуваните зборови во вашиот учебник. А потоа заедно да ги провериме тука. Откако ќе завршите со потртување или обележување да продолжи. Да видиме зборот Драган има рима? Не. Но зборот Драг се римува со зборот Благ. Да продолжиме понатаму. Цвета нема рим. Но затоа цвет се римува со зборот ред. Тихо нема рима, но сон се римува со звон. Да видиме искра, Здравко, тука немаме рима, но затоа имаме пламен со пламен. Да видиме понатаму, имињата може да имаат рима. Вера со Ленче не, Вера со Борче нема рим. Но затоа Ленче со Менче имаме рима. Значи може да имаме рима и со збор, со имиња. Да видиме Дете, нема рима, но затоа има Цвет, с
со свет и живо со здраво. Значи ги добивме сите римувани зборови. Драк, благ, цвет, ред, сон, звон, пламен, пламен, ленче, менче, цвет, свет, живо, здраво. Значи цвет имаме цвет ред и цвет свет. Имаме повеќе зборчиња кои може да се римуваат. Сега отворете ги вашите тетрадки по македонски јазик за да ги препишете наредниве прашања. Прашање број 1. Која пожелба, која поетот ја испраќа за секое дете, највеќе ти се допаѓа и зошто? Прашање број 2. Што мислиш ти? Може ли името да влие на карактерот на детето? Прашање број 3. Кои имиња ќе им ги дадеш на децата од илустрацијата? Прашање број 4. Кои собствени именки ги сретна во песната? И прашање број 5. Пронајди ги придавките што ги објаснуваат имињата и желбите на поетот. Може да го стопирате видеото за да ги препишете прашањата. Откако ќе завршите со препишувањето, да продолжиме. Како и секој час, така и овој час ќе имаме домашна задача. Во што ќе се состои домашната задача ќе видиме сега. Најпрво, прочитај ја песната неколку пати, за да ја разберете содржината од песната. Потоа, одговори на претходните прашања во тетратка. На прашањата кои ги препишавме претходно, да им дадеме одговор. Наредна задача за дома е научи ја песната убаво да ја рецитираш, а потоа сними ја на видеозапис и прати ја на твојата наставничка или наставник да види дали си ја научил песничката. И за крај, обиди се да напишеш песна за твоето име. Да видиме кој најубава песна ќе состави. Ви благодарам за вниманието. Тоа е се од денешната е училница. Се гледаме некој нареден час. Пријатно!